Значи, денеска сме на третиот дел од толкувањето на беседата на гората. Како краток вовет само да кажам. Значи, беседата на гората е етичкиот, онтолошкиот, па и сотриолошкиот центар на Новиот Завет. Беседата на гората е усовршување на Тората, на Законот, на сето она што Бог го открил во Стариот Завет, за да Тората, Стариот Завет, биде педагог, односно оној што ќе ги принесе евреите, па и сите народи до Месијата, до Христос. Со доаѓањето на Христос, со доаѓањето на Месијата, како што тоа го говоревме и вчера, и завчера, и така натаму, се воспоставува нов сојуз, нов однос помеѓу луѓето и Творецот. Како и на кој начин треба да се профилира, да се оформи оној кој е Христов ученик, кој е член на новозаветниот народ Божи, тоа е најдобро покажано во беседата на гората. За тоа и говоревме и вчера и завчера. Беседата на гората започнува со блаженствата. Спомнавме за тоа дека блаженствата уште од рано христијанскиот период, мисиот живот на црквата низ вековите, Христовите ученици, светите отци и учителите на црквата ги имаат опишено како небесни скалила, како небесна скала, односно секое блаженство е една од таа едно скалило, таа небесна скала која води, како што говоревме, не само кон праведност, туку кон светост и кон вечност, односно кон Царството Божјо. Духовниот живот, спасителниот духовен живот на секој христијанин, на секој Христов ученик започнува со првото блаженство. Блажени се сиромашните по дух, зашто нивно е Царството Небесно, односно започнува со покаянието, со духовното будење. Останатите блаженства се последица од ово прво блаженство. Останатите блаженства се скалила кои може да се нагазат, односно да се качуваме по нив доколку сме ја ставиле ногата на ова прво скалило, односно сме го доживеле ова прво блаженство. Може би малко спомнавме за самиот термин блаженство. Макариус, блаженство под овој термин се подразбира постојана или континуирана состојба на радост, полнота и известност во душата. Нема веќе. Радост, полнота и известност. Без Месијата, без нашата поврзаност со Творецот Духот Божји, без вистината, говоревме дека овој свет е исполнет со неизвестност. А кога човек е во неизвестност, тој нема во себе полнота, нема радост. А кога ќе се доживее првото блаженство, односно кога ќе започне човек да се чекори по небесната лестница, тогаш што ја почнува во себе, како последица од таа своја средба со Бога, да почувствува блаженството, да чувствува состојба на спокој, на известност, внимавајте, спокој, мир, известност, полнота и радост. И затоа, секогаш кога ќе се сретнете со луѓе кои живеат вистински здрав, благословен и спасоносен духовен живот. Тие луѓе, преку силата на Светиот Дух, зрачат со известност, со радост и со полнота, и со спокој. Колку повеќе ќе гориме по оваа духовна лесвица, толку повеќе во себе ги доживуваме овие нешта. Сушност, самиот апостол Павле вели вака, а Царството Божјо, што е правда, радост и мир во Светиот Дух. Значи, кога човек ги оствари тие нешта, и што би рекол нашиот Спасител, Царството Божје е внатре во вас. Ова е начинот како се остварува Царството Божје додека сме во овој свет, за да по денот на воскресението и страшниот суд, Бог не всели во таа вечна совршена состојба на постоење. Ова е патот, ова е начинот. По откако нашиот Спасител ќе ја открие небесната лесвица, потоа им вери на своите ученици, вие сте солта на земјата, вие сте светлина на светот. Со тоа, на своите ученици, односно на својата црква, и вели дека имат огромна одговорност за овој свет. Значи, секој христијанин, секој Христов ученик, има огромна одговорност за состојбата во овој свет. И затоа сите ние сме повикани да бидеме сол и да бидеме светлина на светот. Ги упатува своите
zapovedi svojite soveti za nešto što je najsuštinsko u ovoj svet, a to je semestvoto. Sami od Bog go blagoslovil semestvoto da bide najsuštinskata kletka vo čovjekovato opštevstvo. Bez zdravo semestvo, bez zdrav odnos pomeđu половите, помеѓу мажот и жената кои се темел на тоа семејство, без вистински здрав однос помеѓу нив, без вистински здрав однос нивен со Творецот и така натаму, тоа значи дека нема благословено поколение, нема ли благословено поколение, еден народ почнува да оболува, чим оболува еден народ, почнува да се намалува, чим почнува да се намалува еден народ, почнува и да исчезнува. Говоревме и за тоа, да не се навраќам. Зборувавме за разводот, за заклетвата и денеска ќе говориме за одмаздувањето. Значи, Христос го отвора тој проблем за семејството, како треба да биде односот со семејството и така натаму, како треба да биде нашиот однос кон луѓето, нашиот однос да биде да, да, не, не, повеќе од тоа лукавиот, како што вели Христос. И одиме на одмаздувањето. Христос вели така: сте слушале дека е речено, односно во стариот завет пишува: око за око, зап за зап. Односно, ако некој ти направи неправда, стариот завет бил втемелен на правда и неправда, праведност и неправедност. Ако некој ти направи неправда, значи ти го взимаш судот и си ја взимаш правдата. Око за око, зап за зап. Не било баш така, тоа е малце сепак во тогата не е така поставено, но луѓето со својата грубост и недуховност и просто што може да кажам, до тој степен го имаат испразнето значење оно што во Стариот Завет е кажано, и тој закон станал на вистина ова што го вели Христос: око за око, зап за зап. Ти мене око, јас тебе око. Ти мене зап, јас тебе зап. Ти мене крв, јас тебе крв. Зло на зло. Внимавајте, денешниот шеријат, сте слушнале, тоа е законот во Ислам. Денешниот шеријат е всушност грубо толкување и разбирање на старозаветниот завет. И канив е поставен овако: око за око, зап за зап. При што самите тие, како што тоа се правило на еден о истинен начин кај еврејскиот народ, самите муслимани си ја взимат правдата во своите раце и они се поставуваат како оној кој треба да исполни правдата. И око за око, зар за зар, крв за крв. Да. Крај нема. И они се поставуваат на местото на Бог. Видете, самиот Месија, самиот наш Спасител знае како наш Творец, како наш промислувач, ја знае состојбата до каде стигнала човековата природа и човековата душа озлобена од злото. Знае дека човекот се повеќе и повеќе ке тоне во суровост. Немавајте, ке тоне во суровост, но и ке тоне во егоизам. Кого повеќе тоне човек во егоизам, толку повеќе е суров. А зошто? Затоа што тамо кај што има егоизам, нема љубов. Тамо кај што нема љубов, нема милост. Нема ли љубов, нема милост. Кого повеќе се исполнуваш со егоизам, ти се празниш, односно кого повеќе егоизмот те окупира, ти се празниш од љубов и од милост. Чим се празниш од љубов и од милост, а егоизмот те окупира, стануваш суров. И сега најстрашно е, внимавајте, кога суровите луѓе се повикуваат на Бог и се повикуваат на Божјата правда. Ви разбирате? На Божјата правда се повикуваат. Знаете ли колку злочини се имат направено во овој свет во име на Бог? Не е битно што се подразбира во тоа. Значи, суровиот човек, исполнен со егоизам, со патологија, повикувајте се на Бог и повикувајте се на тоа дека тој може да исполни Божјата правда. Да мислите. Страшна работа. И Месија да знае за тоа. И затоа Христос е, јас пак ви велам, не противете се на злото. Што значи тоа не противете се на злото? Не противете се на злото со зло. Но тоа не значи да не се противиш на злото. Ја прочитам овој човек. Ако некој те удри по десниот образ,
завртиме го другиот. А на оно што сака да се суди со тебе да ти ја земе кошулата, дај му и на метката. И ако некој те присили да одиш со него една милја, ти оди две. На оно што бара од тебе, дај му и не одувај го оно што ти сака нешто на заед. Сосем, видете, како Христос да го... А јас така, така го имам и ова разбрано. Како, а тоа и се случило, длабоко верувам дека е така. Христос како човек стоел пред нив. Тие го гледале рабинот од Галилеја, Јешуа, но тој како син Божи, како Бог по природа, тој е секаде присутен во човековиот ум и во човековото срце. И он знае што има во човекот. И буквално кога ги кажа сите овие работи, тоа се тотално спротивни на нашиот начин на размислување. Секој од овие нешта се тотално спротивни од нашиот начин на размислување. Но братот Томче ми го повикал вчера, говоревме за тоа, па да го објасни тоа. Што значи тоа, кога некој те удри, што вели Христос, ако некој те удри по десниот образ. Имавајте, ние христијаните велиме вака, тоа е едно погрешно толкување. Ако некој те удри по едниот образ, врти му го другиот образ. Не, Христос не вели така. Ако те удри по десниот образ, внимавајте што тоа значи по еврото. Браќи и сестри, драго ми што можам да ве поздравам, поготово оние што се сега прв пат дојдени. И така да ќе започнам најпрво на мало дополнување за ова око за око зап за зап, значи тука се уште тој денес би функционирало доволно добро, да ние што рече одецот не сме толку злобени. Затоа што денес е многу познато, бар последните 100 години, она равноправна или пропорционална потреба на сила. Знаете, ако, например, поготово на Запад изразено тоа, има приватен имот, прават пропорти, вие му сгазите на имот, одното има право да ви убие. Ако му скинете една јаболка, има право да ви убие. Значи, тука е забрането, ако човекот кој ќе стане зловен, веќе не бира он средства колку сила ќе потреба. Некој со велосипед ве удри, вие сте појако, од него изнервида сте тој ден, па го претепа. Тука е, значи, рамномерна потреба на сила. Меѓутоа, Бог во својата милост, од едно скалило погоре, колку ние треба да бидеме подобри и поправедни. Меѓутоа, значи, најчесто христијаните обвека прават на голема замка за самите за себе, кога мислат дека сврти го десниот образ, ако тутри по десниот сврти го левиот образ, дека тоа е некој, како да кажем, страф, дека треба ние да се повлекуваме, паретерираме, па дури до анксиозност и до безреагирање. Тоа воопшто не било тоа. Исус тука имал крајна намера да ако нас побуди борба, многу јака внатрешна борба со која што ќе го неспособиме непријатно. Меѓутоа таа борба е ненасилна борба, а сепак многу моќна. Што значи тоа? Многу е битен историскиот и културолошкиот аспект на сево ова. Значи дека во еврејскиот народ, во тај да речеме, ако можеме да го замислиме, тој свет претежно луѓето се десничари, како и денес. Меѓутоа тогаш десничарството било фаворизирано и подготвувано. Децата морале со десна рака да пишат и покрај сето тоа левата рака била користена исклучиво за нечестиви работи, односно за ај така да речем погани работи. Така да можела левата само да содействува со десната. И сега кога некој сака да ме удри, принципиално ќе ме удри со десната. Значи, обидете се некој го удрите со десната рака по десната образ. Вие кој ќе го удрите, него значи го удирате со овој дел на рака. Да покажам. Значи го удирате вака. Видете се. Значи тоа не го удрите. Тоа ќе поговорам од мене. Значи внимавате, Христос вели вака. Ова сака да ви кажам. Значи кај евреите, ако сакате некого да омаловажите, пошто тука не се работи за удар да некого го заболи, не разбирате. Се работи за омаловажување, односно за одземање на достоинство. Понижување. Тоа е целта. Значи, ако некој од повисокиот социјален слој сака да понижи некого, тој му вели вака, ово е твоето место. Така. И те удира по десната страна. И тој значи кога ќе ве удри на тој начин со таа шлаканица нема намера да ве повреди или да ве одстрани како противник, него има намера да ви покаже кај е местото. Значи така го удира господарот робот, така го удира римјанинот евреинот и така натаму. Значи ви кажува колку вие сте подолу од него. Е сега, што вие можете да направите во таквото општество? Исус знае дека вие не можете, и тоа се обидува да им го објасни луѓето, не можете со сила да се спротиставите. Пробајте да му се спротиставите на големо поседникот, на властодржецот. Вие ќе завршите без леп, вашето семејство ќе гладува. Или римјанинот ќе ве обесат и така натаму. Значи, дека вие можете да му се спротиставите на еден многу друг начин, односно со импулсот на злото да го победите злото. Некој вид духовно ехидо.
Значи со неговиот импут вие да го победите. Сега ќе се прашате како ќе го победам ако го заврнам другиот образ. Значи вие го вртите левиот образ. Значи што сакате да му кажете? Му давате на него две опции. Му велите ај пробај тоа што ме удири, ти мене не ме понижи. Не ме поништи, не ме омаловажи, ништо не ми можеш. Твојот удар не е постигна целта. Бе ве удри му уште еднаш, пробај. Ја не ти се плашам, не ме омаловажи, ништо не ми можеш. И сега он има две опции. Ако ве удри, значи вистински по левиот образ, односно буди класична шаман, тогаш значи веќе он ве прави рамен на себе. Вие тука растете на ниво, значи ве прави рамен на себе затоа што со таквиот шамар ве довел на ниво на човек со човек оди сталеш така се бориле. Тоа е веќе легитимна борба, ви удира шамар, па вие можете да го тужите него, била пропишена и парична казна за тоа, што не била така мала. Значи веќе имате, веќе сте на негово ниво. Не сте подчинет, не сте отфрлен, не сте слуга, не сте роб. А другата опција, па што е исто многу битна, вие едноставно сте го искористиле тој негов шамар да покажете пред другите дека имате друга опција освен да бидете покорни. Ве вртите другиот образ, ми викате гледаш не постигна ништо со тоа што му дадов. Тоа многу подобро ќе го приметиме на вториот пример. Значи тоа што реков како тоа духовно екидо како веќе го изместите него од положба, но ништо не ви може. Значи исто е битен историскиот концепт. Тука вика ако некој се суди со тебе да ти ја земе наметката, дај ме тука што одам. Многу е битно тука да сватиме дека евреите имале нека наметка, да речеме палта е негде опишано, тоа не е палта воопшто наметка, од доли имале некоја кошула, старите нарекувале риза која што е до колена, да речеме или моце. Подолу од доле немаат ништо. Немаат гати, немаат долен беш. Е сега значи пазете ако некој зошто да се суди да ви ја го земе палта? Односно наметката. Наметката треба да ви ја земе како залог, затоа што ви дал, да речеме, жито, семенски материјал, ви дал некоја животно за растот и така натаму, кој што вие треба да му го вратите. Значи, он со тоа што ќе ви ја земе наметката, ве присилува да вместо 10 работите 12 саата, побрзо му изработите, побрзо му дадете, значи, до тој стадиум се немате што да се ложите само наметката. И он се суди да ви ја земе наметката. И сега, значи, вие дното сте го допрели, немате што да правите. И сега што ќе направите? Вие, кога ќе ве суди да ви ја земе наметката, вие доброволно, добро, сакаш да ми земеш наметката, ќе се облечете и му ја дадете кошула. Значи, внимавајте, останувате гол, како од мајка рода, во сред судница, во сред град. И се луѓето гледаат во вас, пазете, многу големо табу било кај евреите да бидеш гол. Значи, тоа уште Мојсеј го кажа во Стариот Завет. Ако поради некого останеш гол. Да, значи не е крив тој што е гол, не е толку голем срамот за него, него е срамот огромен за тој што те направил да бидеш гол. Значи, вие му покажувате, видете овој систем должничко-доверителски, кој што во тоа време бил многу секој на секого нешто должил, и гледате заради овој човек, сум ја гол. И сега пазете, значи он веќе престанува да биде како да кажам, почитуван граѓанин, реноминиран земјопоседник, он станува причина затоа што сте вие соголен буквално до гола кожа. И се ќе се соберат, нели логично околу вас пријателите, познаниците, бе, зашто си ти гол? Па тука се наметува прашање, ти добар човек, поштен си работиш. А е па еве овој систем кој што ме суди, мене ме доведе до тоа да бидам гол. И внимавајте, значи, баш како што реков духовно екидо, вие немате намера да го уништите противникот, он да го нема. И го имате намера и на него да му помогнете. Значи, прв пат противникот има непријател, така да го наречам, има шанса да согледа дека прв пат може во својот живот, дека он прави нешто такво зло. Неговите долгови, тие, да речам, вештички камати што ги наметува, што направили? Он во еден момент ти се рече, чеке, стварно го човек нема што е, гол да се обреков на улица. И он прв пат може да се покае. За прв пат во својот живот он може сам себе да се спаси, да почне да размислува за тоа што му направи јама овој човек. Е сега, исто многу битен момент е третиот пример. Значи, ако некој те присели со него да одиш една милја, ти оди две. Што тоа значи? Римјаните имале еден обичај на покорените народи, односно покорените територии, да ги тераат присилно да ги мобилизираат војниците, односно луѓето обичај да ги тераат да бидат замена за војник, односно ги му ја даде цела опрема да му ја носи за да римјаниот едноставно биде одморен, не се замара, нели? Се што тоа значи? Значи дека кога ќе ви кажам оди една милја со мене, обично очекува да вие се спротивставувате, го молите, немој молите да ја носам, зашто па затоа примате 35-40 кг тешка зависно од походот. Меѓутоа Исус тука што му се види? Наместо едно оди две. Значи вие пак ќе речам го изместувате него спротивно, тотално спротивно од неговите очекувања, видите, тотално спротивно од неговите минати искуства. Сите други со граѓани го молеле, молим те да не носам тешка опремата, работа имам, знаеш ма. А вие доброволно земате и носите две. И се што постигате со? Ужасно јака борба е таа не насел. Вие со тоа постигате да дојде римјанинот, прво и основно ќе се наметне прашање сам на себе.
Веќе он е, како да кажам, поколебан, веќе не е силен легионер. Сега чекаме што му е ново и зошто да ми ја носи 2 милји? И почне да го молиме, дај врати ми опремата, не треба 2 да ми ја носиш. 1 милја доволно е да ми ја носиш. Вие му кажете, не, не е проблем, ќе ти ја поносам 2 и да замислите да го види него, ај така да кажам, командантот на гарнизон. Така, ќе ми прости низраз разгатен, без шлем, без... И му вика, што брежме ти? Епа, нека да ми ја врати опремата, ама ти не се крие, ќе ти ја носа. И се значи, што сакате вие да направите со тоа? Вие со тоа, прво, он ќе се запреша римјанина. Дали сакате да покажете дека е 2 пати појако од мене? Шо е вреве, 2 пати се посилни, а не може 1 милион, 2 милји ми ја носи. Дали сака некој не волја да предизвика бунт, што сака да постигне? И он веќе следниот пат, некој ваш сограѓан кој веќе сака да го натера да ја носи 2 милји, ќе размисли 2 пати дали, ќе рече, о, предизвика проблем, дај, ќе си ја носам, и така натаму. И сега посебно битно е последното, оно што некој го бара од тебе нешто, не го одбива и дај му нешто на заем. Е, сега, тоа е, кажано исто во многу битен концепт, јас лично си имам многу пати сопнато ново и многу со пријатели кој имам дебатирано, и ме прозиват, нели си христијанин, ти бара на заем, дај му. Значи, многу битен овој момент, ова да е станува збор, дека оно што бара од тебе, што ти сака нешто на заем, дај му. Станува збор за заем од екзистенционална потреба. Значи, како што реков, семенски материјал, храна за децата, крава, млеко да го надоиш детето и така натаму. Не станува збор за некој сомнителна инвестиција од денешно време. Знаете, во денешно време се случува да некој ви бара заем, ај како да кажам, од типот на дај ми 500 евра, знам дека Милан ќе го победи Интер 100% фикс, па ќе добија 1000 и ќе делим. Таков заем дали ќе дадете, таков заем. Или дај ми заем ја да вложим у пирамидална штедилница, па може за 2 години 10.000 евра ти. Значи, тие се сомнителни заеми. Станува збор за заем, каде што му една вистина неопходна. Зашто ставите се по ситуација на оној што бар, и он не ќе да бар. На кој му е пријатно да заеми. И он не ќе да заеми, откази некако ќе го врати. Затоа треба многу внимателно, ми видат тоа отвара еден голем вртлок на морални теми, дебати, што сака да се постигне со тоа секој што ти бара, дај му. Тоа поискусено децот ќе го остало него. Ви благодарам за вниманието. Христос, односно Месијата, не сака да потикне состојба на овчедушие кај својот народ. Состојба на пасивност, страв. Лиз историјата, лошо разбирајќи ги овие нешта, христијаните многу често западјале во состојба на пасивност. Знаеш, состојбата на овчедушие, овца. Да. Да, значи Христос немал таква цел. Немал таква цел. Ама од друга страна, тоа не значи дека треба да бидеме надмени, не разбирате? Дека треба да бидеме горди, дека треба да бидеме дрски. Не, ни едното, ни немаме каква е мудроста на Месијата. Ниту овче душие, ниту волк да бидеш. Туку да бидеш мудар човек. И човек кој ќе си го пази она што му е дадено од Бога, а тоа е достоинството. Никој не смее да ти го земе твоето достоинство. Се сеќавате како почнува Христос со беседата на гората, ова, кога зборува за не смееш да го наведуваш својот ближен, не смееш да му говориш будало и така натаму. Говоревме за тоа. Тоа е тој момент на достоинство. Бог на секого од нас, без разлика на социјалниот социјалната положба во која се наоѓаме. Тоа е друга работа што ние во овој свет сме си направиле свое мерење за нештата. Ако некој е премиер, ако е некој е министер, ако некој е епископ или ако е некој бизнисмен, тогаш што е вреден, разберете, он е на висок степен на социјалната лествица и тогаш он има достоинство, а тој некој што е на маргините, тој нема достоинство. Земо. Тоа воопшто не е така. Во очите на Бог воопшто не е така. Бог вели вака дека секој човек има достоинство без разлика каде е во социјалниот контекст и не само каде, и каков е. Дури оној криминалец, дури оној не знам каков таму, има достоинство, може би он тоа достоинство го испогазил, може би го испогадил, не знам таму што направил, но неговата душа е од Бога дадена. Тоа што он направил со својата душа како плод на својот избор, тоа е друга работа. Има еден убав пример, браќа и сестри. Ако јас ставам тука банкнота од 500 евра, има од 500 евра? Има банкнота.
Не сте увидел. А 500 денари е малце тешко да. Ставам магнота од 500 евра. И да казвам, да рипам на неа, да казвам, каде го викнам и братот Горан, и братот Томче, па ќе плюкаме на неа, и така на. Што мислите вие? Дали таа банкнота од 500 евра ќе изгуби својата вредност? Не. Нема да изгуби. Така и ние, луѓето. Бог ни дал душа, ни дал личност. И ние никогаш нема да изгубиме вредността на тоа што сме и кои сме. Друга е приказката што ќе направи со нас. Друга е приказката со што ќе излеземе пред Бога. Но Бог ни дал достоинство. И секој човек има своје достоинство. Никој не смее никому да му го земе неговото достоинство. Нема право. И тоа е ова што вели Христос. Ако некој те удри по десниот образ, односно, ако те удри со цел да ти го земе твоето достоинство, ти ќе застанеш пред него и ќе кажеш, моето достоинство е од Бог. Ти не имаш право да ми го земеш достоинство. Кој си ти? Аристократ некаков, министар, султан, цар. Тоа е твоја моментална положба и игра во обштеството. Ме разбирате? Сега си, утре не си. Но моето достоинство ми е дадено од Бог и за Бог е повикано кон вечност. Ме разбирате? Јас стојам пред тебе затоа што имам достоинство. Но внимавајте, кој може така да застане пред непријателот? Само оној што чекори по лестрицата. Само тие што чекорат во лестрицата, само тој што го осозна своето достоинство, тој што не го осозна своето достоинство, како ќе застане? Тој ќе те удри, тој другиот, ти има да паднеш и нозете ќе ги бакнеш. Зошто? Затоа што ти не си го вреден своето достоинство. Затоа што ти си влегол во шемата на социјалната позиција што те става некој. Ти си ова, некој ќе каже ти си тој и ти ќе припадиш да бидеш тоа. Ти си тој. Тој штраф во системот и ти кажеш, јас сум штраф во системот. Боже, Господ. Па Христос обратно вика, чекај бе човече, ти си личност, ти си душа. За тебе сум дојден во овој свет. Ти имаш достоинство, ти имаш вредност во моите очи. Јас имав едно предавање, имавме исламско-христијански диалог. Јас го представував Светото Писмо, односно Библијата, еден таму мој колега Оджар го представаше Куранот. И велам, ако со неколку зборови треба да ја опишам вредноста на Библијата, значењето на Светото Писмо, сето тоа се состои тоа што јас, преку секој збор што е запишан во Свети книги на Стариот и Новиот Завет, осознавам дека ние, луѓето, имаме вредност во очите на Бог. Имаме вредност. Не послушате. За мобилните пет па три пати кажа. Значи, имаме вредност. Значи, Бог ни вели, ти имаш вредност. И баш и тогаш го спомнав ова. Ако ние немаме вредност во очите на Бог, не разбирате? Е, имавме едно предавање баш за оваа проблематика во Црквата Свети Ѓорѓе и баш со братот Томче правевме му обед за тоа. Внимавајте, ние сме како човешко Бог да чува. Има вакви, има онакви. Но внимавајте, што сме ние како човештво на оваа планета Земја? Што е оваа планета Земја во однос на галаксијата кај што се наоѓаме? Што е оваа галаксија во однос на материјалниот универзум? Што е материјалниот универзум во однос на духовниот универзум? Не разбирате? Што? Што? Па Бог може, баш тоа го спомнаме како видеоигра. Играш некоја видеоигра, па почнеш да губиш, па се нервираш и делит правиш. Нема, так, и исключуваш. Значи, внимавајте, ние имаме вредност во очите на Бог. Ние сме му вредни. Исто како децата на родителите. Значи, ние имаме вредност. Како што нашите деца ги доживуваме како вредност, така и Бог нас не доживува како вредност. И внимавајте, затоа Месијата започнува отворено на преку оваа беседа да говори за тоа како нас Бог не доживува. Дека Тој не доживува како нашим чеда и затоа што е наш небесен Отец. И затоа Тој вели, кога ти се молиш во тајно, Твојот Отец, ме разбирате, и затоа христијаните, Јахве или Елохим или Саваот, тој вечниот, почнуваат да го нарекуваат как? Отец! Па тоа е най... Ако сите останати свойства на Бог покажуваат каков е Тој, неговото суштинско свойство е да биде наш татко. Отец, родител, значи да има таква грижа, затоа што тој покажува дека ние сме му вредни. Затоа Христос, затоа Месијата, го кажува ова, вие имате вредност без разлика кај сте и што сте.
имате вредност да го покажете своето достоинство. И внимавайте, овие четири заповеди, совет, се темел на оно што ние денеска го нарекуваме култура на ненасилно однесување. Ние живееме денеска во цивилизација која е насилна, не разбирате? Секаде има насилство. Затоа што луѓето одат по логиката на егото и суровоста. Но христијаните се повикали да бидат ненасилни. Ненасилството не е слабост. Ненасилството значи на злото да не му се спротиставиш со зло, туку на злото да му се спротиставиш со добро, со силата на доброто. Значи, колку повеќе христијаните во себе имат силата на доброто, колку повеќе во себе имат силата на мудроста и присуството на Духот Божји, толку повеќе можат да го направат ова. Односно, полека да ја трансформира тоа култура на насилство што постои на секаде. Вие гледате во последно време, не само во последно време, а особено на нашата младина каква. Како да не биде насилна? Они впиваат насилство од видео, од компјутерски игри. Впиваат насилство од телевизија. Секаде насилство. И што мислите? Нивиот ум тоа го акумулира и за нив насилството станува логичен, нормален начин на екзистенција. Плюс они гледаат дека во ова општество, вака како што е искривено, само со насилство може да одиш напред. А Месијата вели, сето ово е погрешно, затоа што насилството раѓа насилство, злото раѓа зло, неправдата раѓа неправда. И затоа вели, не се спротивствувајте на злото со злото. Односно, кога гори оган, еве, не дај Боже, кога ќе видиме ние, шума се запалила. Што правите вие? Фрлате бензин? Да. Ме разбирате? Значи на оган не фрлаш оган. Па во некој случај мораш да фрлиш оган. За да го изгасниш, да направиш загушување на самото. Во некој случај. Не, Бугори, сега кога се друга зборува. Значи... Да. Тоа е било објас. Не на оган со оган. Така е. Значи, не на оган бензин, туку на оган се фрла земја и вода, да се изгасне. Значи, внимавајте, тоа е целата логика на ненасилието. Значи, христијаните се повикали на практикување на култура на ненасилие. Култура на ненасилие. Ама за да функционира оваа култура на ненасилие, односно да функционира таа култура на спротивствувањето на злото со добро, треба да знаеме што е добро. И не само да знаеме што е добро, туку треба да имаме силата на доброто во себе. Дали сега јасно ова? Што сега толку можеме да... Повели. Како е демонстрација, повели. Кажува се, една приказна функционира на овие наши простори, кратка нема доза многу време, меѓутоа многу полусна, многу иллюстративно. Еден од турските великодостојници се однесо многу во смисла позитивно со почитување и со добрина кон луѓето од христијанската вера, кон неговите подчинени. Поради таквиот негов став и таквиот негов однос, веќе го навлекол гневот на другите такви великодостојници, а ги бегови, и се размислуваме како да го отстранат, односно да го наклеветат, заради тој неговиот однос. И нели, го наметнале некаква интрига и доаѓа сега заптили, како се вика, да го уапсат с него. Меѓутоа, во тој систем не е доволно некого само да го уапсиш, туку да му го земеш секако достоинство и да го маловажиш пред сите. И сега што пратил ми? Земат едно магаре и го качуваат на магарето со лицето обратно. Накај, нели, задниот дел од магарето и ги викаат со тоа што им помага луѓето, тие селамите, да го плукаат, да го ударат и така натам. И, бидите дели тука сила, Бога не моли, и сите тие доаѓаат пред него и како што им наредуваат тие војници, така прават селамите и почнуваат да го водат, така качен на магаре на кај градот. И на едно место имало како дрвено мостче и за птиите гледа дека поминува еден крупен човек со стап во рака. И му викаат на овој,
Е, готвика, подготви се, вика, дојде вика еден груп, еден голем човек. Ја тудри со знака. И овој се свртал, вака, но погледал, рекол, овој нема ништо да ми направи. И на вистина, која поминал тој, и дојде тој вие, за птиите му била, удири го облупнил и така натаму, он дошел до овој, само му се покнал, вика, те поздравувам тебе, добар човек. И си замин. И сега овие се изненадиле, зашто единствено од сите луѓе овој така реагира. И овој знаел дека така ќе реагира. И кој го прашува, од кај знаеш ти, вика, вака ќе реагира овој човек? Вели, јас на овој човек прв пат го гледам и ништо добро му неам направи. Е, сега мало толкување нова, сакам да кажам дека достоинството човечко се гледа дури и по одењето, по ставо. Како да ти кажам, сите тие што он се трудел да им помогне, го има тоа што го кажува отецивите обше души. Едноставно, една лигавост, едно недостоинствено обезбивање. Тие, нели, како што од вас стравот, луѓето ги прави да не се чувствуваат веќе луѓе, да бидат едноставно, да немаат достоинство, да немаат интегритет. А овој човек имал интегритет, нели, што го... Водат да го отсат и забележа дека и овој другиот има интегритет и дека нема да дозволи со него да се играат како со играчка. Знаеш, тоа е еден знак на препознање, предпоставам дека и христијаните и духовните луѓе на тој начин се препознаат. Браќи и сестри, благодарам за ова. Со прашања после. Ова, значи, внимавајте како... Во контекст на ово што го зборуваше брат Душко, внимавајте што се случува со евреите во Јерусалим. Евреите во Јерусалим се сеќавате на светници, кога самиот Месија влегува во Јерусалим. Сите викат Осана. Истите тие што викале Осана, викаат Расни го, Расни. Внимавајте, тоа е одлика на овчедушие. Значи, луѓе без интегритет. Луѓе ќе бидат воодушевени, како што многу пати во историјата тоа се случувало. Доаѓале луѓе кои мислеле добро, да направат добро, и сега правеле добро. Ама ќе дојде некој друг, и сега овие луѓе што виделе добро од некого, ако тој другиот ги присили, ги уцени и така натаму, овие од овчедушие ќе наве на глава, и ако треба, ќе ја подпалат, како се вижда. Владата. Не разбирате, а многу често тоа се случувало во историјата на човечеството. Вака се менуваат луѓе. Ама луѓе без достоинство. Луѓе без интегритет. И затоа ве вела она што го вели Христос, другиот образ, тоа може да го направат само луѓе што чекаат на духовната лесница. Кои има духовен интегритет и достоинство? Тие што нема духовен интегритет, тие кои се во робство на овчедушие. Јас ви ворте зборувам вака, некој утре да дојде друго нешто да каже, вие пак ќе кажувате да. Ме разбирате во голем процент. И внимавајте, ова, и тоа е во суштина и до некаде диагнозата за проклетството на нашиот народ. Да сите народ, ама и за нашиот народ. Во нашиот народ има се помокни помокни луѓе со достоинство, со интегритет. И затоа немајте луѓе со достоинство и со интегритет, кои имат свој став, а повеќе мина се сообщедушие, само ќе наведе главата. Добро, тоа што зборуваше, зборуваше убаво, ама и ово е управо. И затоа внимавајте, и затоа политичарите владеат со овој народ како што сакат. Еден зборува едно и ти го слушаш и викаш така е. Постојано друго зборува така е. И цело време ме држат у пинг-понги. Ама човек кој има достоинство, кој има интегритет, кој има ум, кој размислува, вика чека малку. Ама за да имаш свој став, треба да имаш дело. Треба да имаш процес на духовно раѓање и освестување. Ова го поминав вечера, така? Да. Љубов тока не пријателите. И ова го поминавте. Е, внимавајте, што вели Христос сега? Гледате да не ја покажувате својата праведност пред луѓето, само за да бидете забележени. Инаку нема да имате награда од вашиот Отец кој е на небесата. Значи, тој отворено го употребува тој термин за нашиот небесен почеток, за нашиот небесен творец. Отец небесен. И затоа и почнува така да ги учи своите апостоли како да се молат. Е, со молитвата Отче наш. И кога се молиш, не види како лицемерите, кои сакат по синагогите и крестопатите да стојат и да се молат, за да се покажуваат пред луѓето
за да се покажуваат пред луѓето. Вистина ми велам, тие веќе си ја добиле својата награда. Но ти кога се молиш, влези во својата скришна соба и откако ќе ја затвориш вратата, помоли му се на твојот отец кој е во тајност. И твојот отец кој гледа тајно ќе те награди јавно. Кога се молите, не говорете многу како незнаборците, зашто тие мислат дека за своите многобројни зборови ќе бидат услишени. Вие пак не бидете како нив, зашто вашиот отец знае од што имате потреба уште пред да го помолите. Туку вие молете се вака. И Христос на своите ученици им ја открива молитвата Отче наш. Значи, Отче наш, кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја, како на небото, така и на земјата, хлебот наш насуши, дај ни го денес, и прости ни ги долговите наши, како што ние ги проштеваме нашите долговници, не уведуваме не во искушение, но избавиме од лукавија, зашто Твое царство, и силата и славата во сите векови, амин. Бидејќи, ако ги простите на луѓето грешките ниви, и вам ќе ги прости вашиот Отец небесен. Ако пак не им ги простите грешките на луѓето и вашиот Отец нема да ви ги прости вашите грешки. Малку само околу воведот и полукрајот, повеќе ќе се задржам околу толкувањето на молитвата Отче наш. Внимавај, Христос повторно го отвора проблемот на така нареченото формално, така наречениот проблем на формална побожност. Кај евреите, особено кај фарисеите, пошто внимавајте, ние живееме денеска во едно секуларно и постхристијанско општество, ако можам така да кажам. И нешто не е многу на цена да бидеш побожен човек. Разбирате, дури напротив. Денеска да кажеш дека си верник, ќе ти залепат етикета дека си забеган, дека не знам таму што и така натаму. Кај евреите во тоа време, ти да бидеш верник и да се и да го почитуваш законот, да ја почитуваш Тората, тоа значи ти да имаш место во општеството. Тоа значи треба да те почитуваат. И затоа многумни на лажговци, лицемери, својата побожност ја покажувале пред другите луѓе. А сето тоа го покажувале за да другите луѓе ги тапнат по рамо и им кажат: а, ти си браво, ти си таков, ти си онаков, или да извлечат некаква корист, внимавајте. Значи сето тоа се правило не за со цел да му се служи на Бога и да се сведочи на Бог, туку да се извлече корист од побожноста. И затоа Христос вели, немојте вие да глумите како вие другите што глумат. Лудост. Немојте да бидете лицемери, да бидете фарисеи, не знам таму. Немојте да бидете како нив. Значи он им вели на своите ученици, ако бидете такви, вашата молитва нема да биде услишена. Нема да биде услишена. На Бог не му е потребна парадна побожност. На Бог не му треба лицемерна религија. Нема! На крај крајба, како ние него ќе го лажеме, размислете. Него што? Баш неколку пати се фаќам во таа ситуација. Ово, вика, ми вице, зар ти Бога сакаш да го лажиш? Што, викам, жобреш ме лудако еден? Разбирате? Замислете, а колку пати с нашата суета, внимавайте, нашата суета, нашето его, нашата падната природа, ке сака, знаете, ние да се представуваме пред очите на луѓето такви какви што ние не сме. И сето тоа, да им се подпликнеш, како да кажам, на луѓето, заради некои свои или некои лични интереси, цели и така натаму. Христос тоа строго го забрана. Значи, ти го користиш Бог за своји лични цели. Христос вика, нема да го лажеш Бог, нема да го лажеш. Нема ни себе да се лажеш. И затоа вели вака, кога се молиш, влези во својата скришна соба, и откако ќе ја затвориш вратата, помоли му се на твојот Отец кој е во тајност, и твојот Отец, кога те гледа тајно, ќе те награди јавно. Видите, ова што Христос го зборува има две значења, и буквално и преносно. Буквалното значење, ако ти имаш потреба со Бога да разговараш, да му го пренесеш својот проблем, или да му пренесеш својата благодарност, или било што, ако сакаш да му се помолиш на Бога, да бидеш со Него во единство, немој тоа да го правиш да те гледа сите. Направи го во својата скришна соба, сам. И понатаму вели, ова второто значење, преносната смисла е. Значи, нема сила молитвата која се темели само на оно што го велиме ние, на јазик. Зборуваш ти, како папагал. Зборуваш, а сето тоа, а молитвата нема врска со твојот ум, со твојото срце и со твојата душа. Само онака, зборуваш. Само како да се каже, не разбирате? И тоа нема сила, никаква. Тоа исто,
Внимавайте, тоа и во нашиот секојдневен контекст. Кога разговарате со некој човек, ви осеќате дека тој човек прави муабет со вас само затоа да си прави муабет. За да збори, се збори. И ти го чеге ме мамле, што ми збориш глупости сега тука? Ти збориш нешто што нема никаква смисла. Само си нашо ова, не знаеш што да правиш со себе, па само тука си нашо мене да ме... да... обременуваш со празни зборови. Така и ние со Господ. Значи, ние кога да станеме пред Господа, треба да знаеме пред кого стоиме, како стоиме и што отвараме од себе. Тоа е тоа. И внимавајте, молитвата Отче наш. Може би некој ја го слушне толкувањето. Сега не можам многу длабоко, што и ќе ни треба многу време, но ќе гледам оној суштинскиот момент. Прво, Отче наш, Татко наш, Аба, тоа би било на арамејски. Татко, значи, Христос ни открива дека тој што е вечниот, тој што е нашиот Творец, тој што е Отец на совечниот свој Син и од кого излегува Светиот Дух, тој што е Јахве, тој е наш Татко, наш Отец. Односно, оно што го зборе пред многу. Ако сите имиња во Стариот Завет се само, само својства на Бог, не разбери, само свој, пошто Бог не може да има име. Ти ако му дадеш име, тоа значи дека ќе го ставиш во една дефинирана рамка. Бог ни се открива со многу својства. И самото име Јахве може би открива едно суштинско својство на Бог, што значи јас сум оној кој вечно постои, вечно постоечкиот. Но внимавајте, уште по-суштинско име, односно, уште по-суштинско својство на Бог е тоа што е наш Татко, што е наш родител. Односно, тој, со то, односно, Месијата со тоа покажува дека ние во очите на Творецот имаме вредност, не, имаме значење, ние сме, како да кажем, тој има нешто со кое е поврзан со нас, како што родителите со децата. Затоа, ние го нарекуваме него Татко наш, Отче наш. Кој си на небесата? Кој си на небесата? Тоа значи дека Христос со тоа ни открива дека Бог е трансцендентен, дека тој е надпросторно и надвременско битие. Надпросторно и надвременско битие. Значи не на небото, на небесата, над небесата, значи надпросторно и надвременско битие. Да се свети името Твое. Внимавајте, во кај древните народи, кога ќе се кажело во името на царот, тој и твој, тоа го правиме, или ако покажеш печат на царот, еве гледате ова Сулейман сега што е ова, како се викаше? Величествениот. Величествениот. Он го дава печатот на везирот или на сите твои тамо што му се паши, печатот ќе ти го покаже, значи тој има овластување од султанот и крај. И тука веќе муавет нема. Разбирате, крај муавет. Значи тоа е апсолутна власт. Да се све... и затоа они велат да биде благословено името на тој и тој. Е сега Христос не вели вака, да се свети името Твое, односно да го светим името на Отецот Небесен. Христијаните прифаќаат само еден цар. Бог. Христијаните во рано христијанскиот период, па и низ вековите биле гонети за тоа што не прифаќале други авторитети, освен едниот авторитет. Само Бог. Во рано христијанскиот период, во Рим, имавете Рим, Римската империја била, што да ви кажам, империја во која имало апсолутна слобода на, на религиозно исповедање. Во Римската империја имало многу народи со разни религии, вие сте можели да исповедате било каква религија, никој не ви пречал. Но, под еден услов, знаете ли кој бил тој услов? Да се поклоните на Цезарот, кој себе си се поставува како Бог и да принесете крв на жртва. А ти може да си вериш, веруваш во што сакаш. Христијаните одбивале. Ние вика на Бог, на човек не му се поклонуваме и човек не може да биде Бог. Ние се поклонуваме само на Бога. На Отецот Небесен, на Неговиот Син и Светиот Дух. Толку, тој е нашиот Бог. И ние го светиме Неговото име. Затоа што сета власт доаѓа од Него. Затоа Христос му вели на Пилот, што мислиш ти, мене можеш, ако не ти е дадено дозвола, што сега? Така да секоја власт доаѓа, сета власт доаѓа од Бога. Тој е семоќниот, тој е севишниот.
Внимавайте што вели Христос, да дојде царството Твое. Христос не го викува нас, неговите ученици, неговиот народ. Секојдневно да ја кажуваме оваа просба, да дојде царството Твое. Што значи тоа, знаете ли? Боже, ние знаеме дека сме отпаднали од Твоето царство. Ние сме отпаднали од Твоето царство. Ени говоривме за тоа, кога злото навлегува во нас, што злото се прави во нас и така натаму и така натаму. И ние сме отпаднали од неговото царство, односно од неговото владеење. И затоа во секоја молитва вика велиме да дојде царството Твое, затоа што овде е хаос. Тоа е тоа. И Месијата кога ни го открива ова. Внимавајте, а кои се првите зборови со кои Месијата ја започна својата проповед на земјата? Покајте се затоа што се приближи царството небесно. Затоа што Месијата дојде да не искупи, да не спаси, да не амнестира, да ни го покаже патот, да ни ја дарува силата на Светиот Дух, за да повторно го наследиме Царството Божјо, но и додека сме во овој свет како христијани, да го градиме Царството Божјо внатре во нас. Затоа што оно што го изгради, што го гради Царството Божјо внатре во себе, тој и ќе го наследи Царството Божјо, како што вели Свети Симеон од Богослов. Тој вика, велих Свети Симеон од Богослов, тој кој не го оствари Царството во овој свет, нема да го стекне ни по денот на воскресението и страшниот суд. Што тоа значи, во суштинска смисла на зборот треба многу зборови, но мислам плюс минус дека разбирате. Понатаму вели Христос, да биде волјата Твоја, како на небото, така и на земјата, да биде волјата Твоја. А, ајде да се вратиме малце на назад. Кога говоревме за овие фази на духовен живот, веќе во многу понапредната фаза на нашиот духовен живот, ние започнуваме да ја разбираме Божјата волја. А што значи Божјата волја? Тоа значи пројава на Божји план за некој човек, за некој народ или за целото човештво. Луѓе кои стигнале до висок степен на духовен живот, на уподобување на Бога, на исполнето со Светиот Дух, тие почнуваат да ја разбираат Божјата волја. Да ја разбираат Божјата волја. Како што на пример моите деца ја разбираат мојата волја. И знаме прочитале веќе. Така да затоа што ме знаат, знаат како ќе реагирам и така натаму. Така да, оние ученици на Месијата, што ќе се уподобат на Бога, кои ќе се приближат духовно на Отецот Небесен, тие почнуваат да ја разбират неговата волја. Затоа што го познаваат Него. Познавајќи го Него, ја познават и неговата волја. И затоа велат да биде Твојата волја, Отче, како на небото, така и на земјата. Но внимавајте, ова е многу сериозен призив. Многу често нашата волја не сака да коинцидира со Божјата волја. Ние кажуваме папагалски да биде волјата Божја, ако ќе се појави волјата Божја, роптаме. Па не е секогаш добро. Зависи, може тоа не е волја Божја, може кој знае што ти. Внимавајте. Затоа во православната црква има посебен дар на Светиот Дух на луѓе што ние ги нарекуваме старци, герондас на грчки. Значи тоа се луѓе кои достигнале висок степен на духовен живот и исполнетост со Светиот Дух и свет живот. И кога ќе отидете ке таквите луѓе, тие познавајќи го Бога и познавајќи неговата волја, кога ќе му кажете, кога ќе му говорите за својот живот, тие знаат што во вашиот живот е од Бог, што во вашиот живот е од ваш личен избор, а што е инфицирано од сатаната. И многу често ние кукаме на Бога, му се љутиме, без да знаеме дека во суштина оној, да не го спомнам името, не држи во робство, не држи во игра. А ние викаме, Бог тоа не го пошта. Офлет, многу треба одговорува, но тоа е веќе друга тема. Ке ни треба 10 дена да разговараме за тоа. Вика, да биде волјата Твоја како на небото, така и на земјата. Значи, како што е во духовниот свет, така и во овој свет. Како што е кај ангелите и кај светите, така да биде и кај нас. Затоа што само на тој начин и ние може да се уподобиме како што се тие. И како што си ти, Боже. Лебот наш насуше, дај ни го денес. Под лебот наш насуше се подразбира сите оние работи што ни се потребни за секојдневен живот. Значи, како што родителот се грижи да го обскрби семејството со основните потреби, така да ние
му велиме на нашиот татко небесен, лебот наш насушен, потребен, оно што ви е нужно потребен, дај ни го денес. Затоа што без тебе ништо не може. Лебот наш насушен, дај ни го денес. Дај ни го оно што ни е потребно. Ова Христос ќе го прозлабочи малце во беседата на гората, ќе додеме и до тоа. И прости ни ги долговите наши, како што и ние им ги проштеваме нашите долгници, и не обедуваме во искушение, но избавите од лукавиот. На секоја молитва велиме, прости ни. Ама како што и ние им проштеваме. Видете кај евреите, јас пред неколку години, тоа еден брат ми потикна да размислам за тоа. Христос не вели, и прости ни ги гревовите наши, како што ние ги проштеваме на оние што нас не сгреши. Видете што кажува, должници. Знаете ли зашто Христос говори тоа? Затоа што ние, кога некому ќе му направиме грев, ние стануваме негов должник. Пример. Јас тоа во Свети Ѓорѓе околу тоа говоревме. Братот Горан доаѓа од Прилеп. И тоа е во Скопје и треба да стигне до Савата Борис Трајковски. Јас сум Скопје, не цело ме прашува мене. Човекот ми покажува доверен. И ми вика, слушај, така и така ме интересира, каде е салата Борис Трајковски, а јас сега да се направам интересен, му викам, слушај, сега ќе одиш по Воднјанска, нагоре, кога ќе зацепиш, на кај крстот, ќе ти се покаже салата, една голема. Внимавајте, јас правам греф. Правам греф. Зашто правам греф? Греф значи промашување. Јас се промашувам љубовта и не покажувам не почит кон него. Он ќе ме послуша и ќе тргне на кај Воднјанска, ќе изгуби 4 часа. Кој треба да му ги врати тие? Кој му ги зема тие чекори? Јас му дозволам. Затоа ти се зема. Немој греф, денеска греф, па ништо тоа не значи. Луѓето некако со тој збор греф многу лесно поминува. Не, јас му должам 4 часа од живот. Јас му земам 4 часа од живот. Замислете разни манипуланти, лажговци, лажни учители, идеолози, што ви го взима целиот живот. И вие се освестувате после неколку години, станувајќи свети дека некој ви го украл живот. Или лажни односи меѓу сопружниците. Се лажат со години и се до еден момент кога он или она ќе му каже, слушай, аз не те сакам тебе, ова беше само некоја игра, мене ми требаше ова само заради ово и ово. И што мислите? Ма што мислите? Тој што го направи тоа му е должник. И тој што го направи тоа ќе одговара пред Бога. Не разбирате? Ќе одговара пред Бога, тоа му должио. А како Господ ќе го врати, како тоа Господ ќе го надомести, тоа е Божја работа. Значи тоа е вие им должите на луѓето. Разбирате? Затоа Христос вика. Прости ни ги долговите како што и ние ги проштеваме нашите должници. Прости ми Господи на тоа, прости ми Господи на сите оние што су им направил нешто и сум нивен должен. Прости. Ти си тој што може да им простиш. И не воведуване во искушение, но избавене од лукавиот. Не воведуване во искушение. Бог е оној кој не води по патот на спасението. Но Бог е и оној кој понекогаш, поради неговата педагогија, мистагогија, така натаму, ни допушта искушение. Не разбирате? Ни допушта, бугарите викат испитание. Испит. Да не проверам. Тоа не значи дека нема да не пушти на испит. Со ова ние велиме, не воведувајте во искушение. Боже, кога ти ќе промислиш, кога ти ќе промислиш, ако тоа испитание или искушение е за моето спасение, амин, Господи, нека биде. Но немој повеќе од моите сили. Тоа е тоа. Самиот Месија вели, кажувајте му го на Небесниот Отец тоа, немој повеќе од моите сили. И навистина е така, ќе видите, кога се соочуваме со искушенија, сепак Господ ги дава искушенијата колку што ни се силите. А оној другиот, а пазете, има и друг момент. Тој избавен, тој избавен од лукавиот. Пошто има друг што не навлекува на искушение. Ама тој не ни дава според сите. Тој, кога ќе не навлече на искушение, тој има за цел не да не оздрави, не да не спаси, туку да не уништи. Кога Господ ќе ти допушти искушение, внимавајте, кога Господ допушти искушение, тој е за будење.
за осознавање. Ќе ќе не стави во некаква ситуација за да осознаеме кај сме промашили. За корист. За корист, за полза наша спасителна. А кога ние не го слушаме Бога и тргнуваме по патот на оној другиот, и кога оној ќе ни намести приказка, ќе ни намести искушение, е тогаш не е тоа, не е за наша полза. Тоа е за наша штета, за наше уништување и за уништување на многу други. Затоа што кога тргнеме по патот на злото, ние не само што одиме по патот на злото, него ние повлекуваме други. Еден дилер на дрога, тој не само што самиот легол свесно таму, кај што тој увлекува и други луѓе. Еден лажен учител, разни, не знам таму што идеолозите, рекот ми рече, тие што тоа го прават свесно, не знаат дека ги манипулират луѓето. Но не само што на себе си прави штета, туку многу луѓе увлекува во страшна состојба, во заблуда го увлекува. Во заблуда. Потоа за постот. Кога постите, не бидете натажени како лицемерите, зашто тие ги прават лицата на жалени, за да се погатат пред луѓето, дека постот вистина верувам дека тие веќе добиле својата награда. А ти кога постиш, помажај главата што изле го лицето свое, па да се покаже дека постиш не пред луѓето, туку пред твојот отец кој е во тајност, и твојот отец кој гледа во тајност ќе те награди јавно. Повторно во контекст на така наречената формална парадна побожност. Како што евреите постове, старозаветниот народ Божи, како што постов, така пости и новозаветниот народ Божи. Внимавајте, самиот збор пост значи духовно да стражиш. И тоа духовно стражање е поврзано со, со јадење на известен тип на, или не јадење на известен тип на храна. Не е битно, околу тоа треба многу да се говори, но која е пораката? Повторно Христос вика, ти кога постиш, бе, но се фалиш со другите, ја постам. Ја се мачам, па тажна фаса ќе кажеш, па ова, ова. И вика Христос, ќе си ја добиеш наградата од другите, ќе кажат, браво, брат, кој постиш ти, супер верник си. И што добиваш од тоа? Добиваш лицемерна награда од другите, исмејување, ама од Бога, ништо. И внимавајте, само ова ќе ви го кажам. Мора да признавам дека, особено кај еден добар процент на површни верници, постот се разбира крајно површно. Зборам за постот во Православната црква се, значи постот се сведува на нејадење ова и ова. Значи нема да јадам зејтин, ќе јадам со зејтин, а суштината на постот, духовната порака на постот нигде нема. Но тоа е друга тема. Друга тема. За богатството на небото. Не собирајте богатство на земјата, каде што ги јаде молецот и рвјата, и каде што краците ги подкупуваат и крадат, но собирајте се богатство на небото, каде што ни молец, нито рвја ги јаде, и каде што краците не ги подкупуваат, нито ги крадат, зашто каде што е богатството ваше, таму ќе биде и срцето ваше. Ова е суштина, суштинската порака. Имавајте, Христос не вели дека членовите на неговиот народ не треба да бидат добри домаќини. Дека не треба да има дом кој ќе има можност да обезбеди материјална слобода, известност и така натаму. Не, тоа не го вели. Он вели за богатство. Говори за стапицата на мамон, стапицата на демонот, стапицата на сребролюбието. Целиот свој живот ти да го насочиш само околу трупање на материјални богатства. И затоа што многумина луѓе мислат дека со трупање на материјално богатство ќе натрупаат и моќ да влијат во општеството. И што им се случува? Целиот нивен живот е во она што го вели Христос. Зашто каде што е богатството ваше, таму ќе биде и срцето ваше. Таму и срцето нивно. Таму и срцето нивно, таму и нивниот живот и се околу нив за жал започнува да станува пустина. Се почнува да се руши. Тие добиваат и богатство, добиваат и власт и моќ и ќе почне се да се руши. Затоа што неговото срце е насочено кон тоа, а не било таму кај што треба. И има многу примери за тоа. Луѓе ќе соберат големи богатства, дури ќе добие позиција и така натаму, и после првата генерација, втората генерација, се до тоа се руши. Светлина за телото. Светило за телото е окото. И така, ако твоето око биде чисто и целото твое тело ќе биде светло. Ако пак твоето око биде лошо, целото твое тело ќе биде темно. И така, ако светлината што е во тебе е темна, тогаш колкава ќе е темнината. Ова е малце потешко за разбирање, а у суштина е многу едноставно.
како ние го восприемаме светот, преку нашите две очи. Не само вие. Овој парочи, ама имаме едно внатрешно око. Тоа е нашиот ум и нашата душа. Внимавајте, како го гледаме светот, односно со какво око, со каков ум го гледаме светот, со такво нешто ќе имаме внатре во нас. Ако ние светот, се околу наш, гледаме по логиката на егоизмот, по логиката на суетата, по логиката на користолюбието, разбирате? Се што гледаш, гледаш така. Умот, тоа ти го зрачи. Што можам да приграбам? Кого може да изманипулирам? Кого може да излажам? И така натам. И Христос вели, ако така го гледаш светот, ако твоето око биде лошо, целото твое тело ќе биде темно, но целото твое битие и душа и тело се ќе се и истемни. И тоа навистина е така. И тоа навистина е така. Луѓе колку повеќе тонат во гревот, во промашувањето животно, толку повеќе нивната душа и нивното лице станува темно. Не црно, зборам за темно, како духовна ова состојба. Лицето станува згрчено, станува во болка, ме разбирате? Кога ќе видите вие духовни луѓе, особено кога ги гледате старците во православната црква, тие облагодателни луѓе, кога ќе видите нивните лица, а тие наполнени 80 или 90 години, а нивното лице е како младичи од 20 години. И плюс, има младичи од 20 години кои се демони во лицето. Сега да кажам, замислете какво е нивното внатрешно светило, значи на нивното лице се проявува исто како Мојсей кога се симнал од корив, светил е неговото лице, затоа што тој бил исполнен со светлина. И затоа Христос вели, и така ако светлината што е во тебе, ако она што ти го дадов да ти биде светлина, душата, свесноста и совесноста, имавајте, душата, свесноста и совесноста, ако тоа што е во тебе е темно, ако ти си ја истемнил својата душа, својата свесност и совесност, тогаш колкава ќе биде темнината. Со таква душа, со таков ум, со таква свесност, односно несвесност и несовесност, ти уште сега си се подготвил за состојба на ад. Е сега малце ќе објаснам ова. Значи, кога ние заминуваме од овој свет до денот на воскресението, заминуваме од две состојби. Или во место светло, во место на спокојство, во место на мир, или во место на темнина, во место на неспокој, во место на одалеченост од Творецот. И таа состојба во своето писмо е наречена ад. Ад е грчки збор кој е еквивалент на темнина. Авидос, авидос, ад, оттамо доаѓа тој збор, што значи а на грчки е негација. Невиделина. Значи невиделина, влегуваш во состојба на невиделина. Цел живот си бил во невиделина, цел живот си бил во темнина и заминуваш во состојба на темнина. И затоа Христос вели, и така, ако светлината што е во тебе е темнина, тогаш колкава ќе биде темнината? Каде што ќе заминеш? Страшно. Но предупредуваш. Или Бог, или богатството. Ето е она што го зборувавме за домаќинлукот и за похлепата за материјални богатства. Никој не може да им слугува на двајца господари. Зашто и едниот ќе го замрзне, а другиот ќе го засака, или кон едниот ќе се приврзе, а другиот ќе го презре. Не можете да им служите и на Бога, и на мама. Не може. Мора да се реши. Затоа што не може на двајца господари. Мамон е демон на сребролюбието. Не можете на двајца господари. И навистина е така. Кога тренувате по духовен пат, а сакате да му служите на мамона, ама и на Бога, и негде приказката ќе ви биде многу тажна. Има една многу убава приказка. Устина не е тоа приказка, него од преданието на црквата. Имало некој игумен во некој манастир кој бил многу добар човек. Многу добар домаќин, како да кажам, го водел добро манастирот, духовен човек, се и така натаму. И некаде таму пред неговата смрт доаѓа во манастирот некој пустиник и вели така и така: "Слушај, Бог ми кажа дека ти имаш голем грев направен и правиш. Ти си добар човек, затоа Бог ме прати
да си го исповедаш тој грев. А тој грев ти е гревот на сребролюбието. Значи, внимавајте, он бил се добар човек, ама бил кирјанин. Значи, во својата келија струпал многу богатство. И му вели, те видов јас тебе, Бог ми даде да те видам, со страшна змија околу вратот која те слуша. Да, со страшна змија околу вратот која те слуша. И кога му кажа за тоа, овој паднал и побарал прошка од Господа. И сватил во суштина колку работи промашил во живото за тоа. Но, внимавајте се, тоа е тоа. Не може на два Господа. Но повторно ја велам, Христос не вели дека ние не треба да бидеме домаќини. Ние треба да се грижиме за својот дом, да имаме економска слобода. Ако ти дојдат луѓе, ако први доаѓа, треба да платиш струја, треба да платиш парно, треба ли ова. Значи, треба да бидеш одговорен, треба да бидеш домаќин. Но не да му служиш на маона. Значи, тука е таа мудрост, да се направи разлика. Разбирате? Да се направи разлика. Ако не се направи разликата, може целиот на живот да потоне во многу лоша ситуација. Значи, разликата меѓу домаќинство и внимавај, односот кон материјалните работи, односот кон парите и те како го и те како ја покажува состојбата на духовната зрелост на човекот. Ако ти можеш со парите и со материјалното без да ти е за господарот со тебе, добро, но ако не можеш, тогаш треба да работиш на себе си. Ако тие почне да владеа со тебе, материјалното, сребролюбието почне да владеа ли со тебе, не судете за да не ви се суди. Е, тоа е клучен момент во новозаветниот народ Божји. Бог ни го одзема правото ние да бидеме суди. Месијата вели, вие, мој народ, односно членовите на мојата црква, мои ученици, вас не ми е дадено правото да судите. Значи, за разлика од она што го имаме во исламот и како они тоа го разбираат, не баш сите, ама еден добар процент од нив, тамо секој муслиман си ја взима правото во свој раце. И во името на Бог може тоа да го направи што он наоми да го направи. Како што многу, за жал, многу христијани, да бидеме ние ова критични кон себе. И многу христијани из вековите, од сите христијански традиции, дали православна, римокатоличка, протестантска, многу често христијаните си ја взимале правдата во својата раце. Многу често во името на Бог судел. А овде вели Христос. Не судете за да не бите судени. Не судете. Вие не сте поставени во ситуација да судите. Судот не е ваш. Вие не можете да присудите. Внимавајте. Може некој човек, еве, са, не е битно кој и така натаму, може некој вас познат, за кого имате добро мислење и така натаму, да го видите во една лоша ситуација. И да кажете, ама според вас лоша ситуација. И да кажете, ово е факов или онаков. Вие знаете ли зашто е тоа така? Која причина него го довела во таа ситуација? И дали знаете дека после тоа он може би се покајал и си го пробил во живот? Знаете ли ги за тоа? Па не знаете. Па не знаете. А ние луѓето повторно велам. Од каде доаѓа тоа? Од суровоста и од нашиот егоизам. Знаете, ние немаме, кога немаме љубов, немаме милост. Кога немаш љубов и милост, ти не сакаш на тој другиот да му е добро. Разбира? И ти кога ќе видиш дека он сгрешил, егоизмот и суровоста и завидливоста одма доаѓаат на прв план и ти му ја сечеш главата. Одма реши. И ќе го осудите, па ќе му додадете плюс. Па, кога ќе кажете на комшиката, па таа другата комшика и... Што да ви кажам? Што да ви кажам, да. Значи, ние не смееме да судиме, ме разбирате, не смееме да судиме. Не смееме. Значи, тоа нас не ни е дадено. Нас ни е одземено тоа право. Не сме, у суштина никој не сме го имали. Бог е судија, ние не сме судни. Не смеете да судите. Ние сме повикани да разсудуваме во дух на љубов, но не и да судиме. Да разсудуваш, што значи гледаш некоја ситуација ти е проблематична, некој човек ти е проблематичен. Ти не го осудуваш, но разсудуваш за себе и за него. Гледаш дека таа ситуација и тој човек или тие луѓе не ти се за спасение, не ти потикнуваат мир во душата и ќе се тргнеш. Не ги судиш! Господ нека има милост кон нив, ама ќе се тргне. Разбирате? А не
веднаш етикет. Од кој од колку сте вие сигурни дека вие сте управа? Врз кој основа? И врз кој основа? Внимавајте, нештата се многу комплексни во овој свет. Многу се комплексни. Затоа Христос вели: зашто со каков суд судите, со таков ќе бидете вие осудени. Ако ви е неправеден судот, да знаете дека неправеден суд ќе има и врз вас. А со каква мерка мерите, со таква и ќе ви мерат. Ако мерите со немилост, со суровост, и ќе ви мерат со немилост и со суровост. Тоа е. Понатаму вели Христос: зошто ја гледаш раската во окото на твојот брат, а гредата во својот око, а гредата во својот око не чувствуваш? Чеке, кај си запнал? Кај си запнал да судиш? Или како ќе му кажеш на твојот брат: немој, или како ќе му кажеш на твојот брат: чекај да ти изведам раската во окото, кога во твоето око има греда? Носно, како се јас на домче да му изградам раската, кога ја у мојот око имам цела греда, јас не можам да ја видам раската него. И у суштина јас, не гледајќи го него, што има он во очите од тоа што сум во темнина, му наоѓам забелешка. Тоа е ситничарење и она, како што вели нашиот народ, барање лакво во јајце. Дури раската си не дам. Раската е малко онак, а ја греда цела. И Христос вика: немојте да се занесувате. Работите во овој свет се толку комплексни и вие немате право да судите. Немате право да судите. Имате право да расудувате според заповедите, но немате право да судите. И затоа веќе лицемере, извади ја прво гредата од твоето око, па тогаш ќе видиш како да извадиш веската од окото на братот свој. Значи, извади ги слабостите, глупостите, идиотизмите, гревовите од себе, па тогаш ќе му помогнеш на братот да извади раската. По која смисла на зборот? Имаме те некои работи, нешто и раска му влегува во окото и вика: брат, бе, помогни ми, ако јас гледам, може да му изведам раска. Односно, што сакам да кажам, се ова е во преносна смисла, во директна смисла. Ако некој човек ми каже: помогни ми да го решам овој проблем, или ова искушение, како можам јас да му помогнам, ако ја не сум ги решил? Како можам? Да, че прво треба ја сам на себе да си помогнам да излезам од некоја огревовена ситуација, за да му помогнам на другиот. Значи, Христос вели не да не му помагате, помагате му. Тоа е тоа. Значи, како заклучок од ова, Бог не ти дава право да судим. Судот е Негов. Судот е Негов. И кога ќе ни суди во овој свет и кога ќе ни суди на крајот на овој свет. На овој свет, кога ни суди, Бог ни суди за наше добро. Односно, ни просудува во некоја ситуација, кога забегуваме, Бог ни просудува и не става во ситуација да станеме свесни за ова или за она. И секој негов суд во овој свет за нас е добро намерен и со добра цел. А на крајот на овој свет, после воскресенијето од мртвите, со второто Христово доаѓање, е тогаш ќе биде генералниот и последниот суд Божи. При што самиот Исус вели: не јас. Ама Христос вели: не јас. Што вели? Од него делата ваша ќе ве судат. Нема ја да ве судат. Делата ваша ќе ве судат. Што си правил тоа? Нема ја да те судат. Тоа што си направил со себе си. И внимавајте, знаете што е гиена? Гиена, тоа било едно дубиште. И Христос за состојбата на осудените и го користи тој термин гиена, огнена гиена. Гиена било едно ѓубриште близко до Ерусалим. Како стига кај нас депонијава? Призвор. Дефинеле близко до депонија. Смрди, труе, чади и така натаму. Е сега, Христос вели вака: оној човек кој целио свој живот, целото своје битисување во овој свет го претвори во ѓубри. Јас му давам постоење, јас му давам душе, јас му давам ово, јас му давам она, а тој сето тоа, сето тоа го претвори во ѓубри. Самиот себе се претвори во ѓубри. И внимавајте, знаете ли која е најголема награда, најголема не казна него? Кога некој човек навистина прави некои нешта кои навистина не заболуваат, и најлошиот збор што можеме да го кажеме за тој човек е, знаете што? Ѓубре едно. Ѓубре едно. Што ми кажа? Ѓубре едно, беге. Знаете што значи тоа ѓубре едно? Ти си отпад, ти ништо не си направил со себе.
Се што правиш смрди на депонија. Чим си таков, оди во вечна депонија. Мислам, извинувам на... Така некако Христос тоа го... Чим си го направил тоа што си го направил, тоа е тоа. Тоа е. Нема каење. Тоа е. Каењето е додека сме во овој свет. После тоа, што ќе направи. Тоа е, внимавајте, може да филозофираме колку сакаме, но Христос така ги постави работи. Значи, Христос, односно Бог, не привел од небитие во постоење. И дал постоење. Откако сме отпаднали од него, го направил сето тоа, за да повторно останеме свесни за, на кај треба да се упатиме. Што се Христос преко Светиот Дух во слава на Небесниот Отец не правил и прави и ќе прави за нас до крајот на овој свет. Не разбирате? Но кога ќе дојде крајот на овој свет и кога ќе дојде судот, еве Христос што вери. Тогаш ова требаше да го... Внимавајте што верите. А Исус извика и рече, кој верува, ова е икон фреска на страшниот суд, кога Христос не сега, не тогаш како беден учител од Галилеја, туку, кога вели Христос, кога ќе дојдем во славата своја. Значи, со сите ангели, а Исус извика и рече, кој верува во мене, не верува во мене, туку во оној кој ме прати. И кој ме гледа мене, го гледа оној кој ме прати. Јас, кој сум светлина, светлината, дојдов во светот, така што никој кој верува во мене да не остане во темнина. И ако некој ги чуе зборовите мои и не поверува, јас нема да го судам. Зашто не дојдов да бидам на светот, туку светот да го спасам. Е, сега внимавајте. Кој се откажува од мене и не ги прима зборовите мои, има кој да го суди. Словото што го кажав, тоа ќе го осуди во последниот ден. Тоа ни се мои зборови, ни се зборови на некој апостол, ни се зборови на некој светотец, ни се зборови на некој пророк, ни на некој ангел. Со вечниот син Божи, логосот Божи, единослушниот со Отецот, кој стана човек, Месија за нас, тој ги кажа овие зборови. Има ви кој да ве служи. Словото што го кажа, тоа ќе ве осуди. Односно, вистината што ја кажав, вие ќе се соочите со вистината. И вистината ќе ве осуди. Дали сте во лага или сте во вистина. Дали сте во светен или во теден. Зашто јас сам од себе не зборувам, но Отецот кој што ме прати, тој ми даде заповед што да кажам и што да зборувам. И знам дека заповедта негова е вечен живот. Внимавајте. Заповедта негова е вечен живот. Сите заповеди што се дадени, во Светото писмо, особено заповедите на беседата на гората, има цел вечен живот. Значи, се што кажа Христос има за цел во нас да потикне живот, да го умножи животот, да го исполни животот со добро и да го исполни животот со вечност. И знам дека заповеда не е животеше, а оно што го зборувам јас, го зборувам така, како што ми рече Отецот. Значи, внимавајте со која власт Месијата говори, со кој авторитет? Сака да завршам со ова. Ова е христијанинот во овој свет. Ова е христијанинот во овој свет. Овој свет, браќи и сестри, е пустина. Па е добро, има зеленко малко. Па тоа е христијанинот во овој свет. Тоа е христијанинот во овој свет. Малце живот во оваа пустина. А не може да има малце живот во оваа пустина, ако не црпиме од живот. И ако не си го устроиуваме нашиот живот со изворот на живот. Нема. И ние ќе допринесеме да видиме оние суви трефи во пустината. Тоа е тоа. Тоа е принципот. Тоа е откровението. Тоа е 2000 години. Ви велам, многумина живејќи вака се спасили и достигнале светост, совршенство. Многумина биле против ова. Се обидувале да го поништат, да викат, ова што го зборува, Христос, тоа не е важно. Но што направиле? Себе си се осудиле, својот живот во пропаст го вовеле, а и многумина околу себе. Што направиле, браќи? Ова е вистина. Кога е нешто вистина, тоа е вистина. Па сега, дали ми се допаѓа или не ми се допаѓа, тоа е друг мој. Како што Божата кажа, ова е мирно.
Тоа е вистина. Ова е мерме, тоа е вистина. Дали нас не се допаѓа, дали ние ќе ги прифатиме дека ќе биде мерме или сакаме да кажеме дека е дрво или не знам таму што пластика. Може да прикажете милион приказки да се прави. Но тоа е тоа што е. Ова е вистина. Преку беседата на гората Христос ни ја откри вистината за тоа како треба да си го осмислуваме и веднуваме нашиот живот како христијани. Во нашиот личен живот, нашиот семен живот и нашиот живот во црквата. Е да се врати на самиот почеток. Значи, заповедите на Месијата, искажени на беседата на гората. Секој негов ученик и член на неговата црква треба да ги знае на Исус и во силата на Духот Свет да се труди да ги исполнува во својот спасителен живот. Внимавајте, не смееме, а да не го знаеме ово. Во Стариот Завет, кога се молеле евреите, со расширени раци ги гледале 10 прста, се сеќавале на 10 Божи заповеди. Дали ги исполнуваат? Сега има повеќе од 10 заповеди. Но, како што се знаела целата Тора и се знаела на Исус, секој христијанин треба да ја познава Бесејата на Бога. Да ја знае. Да ја знае. Не само информативно, да ја знае. И внимавајте, знаете колку ќе ви помогне тоа. Секогаш кога ќе ви се појави некаква ситуација ваква и онаква, оп! Од таму ќе ви дојде решението. Од таму ќе ви дојде советот, од таму ќе ви дојде насоката. Од таму. А не е многу долга, не плашете се. Бог има милост кон нас. А видете, колку е беседата на гората? За 2 дена, 3 дена. Ние луѓето преме цели томови на устави, криги со закони и така натаму, и не можеме да направиме праведно општество. А знаете ли зашто? Па не може да направиш праведно општество ако немаш праведни луѓе. Знаете ли кај беше најголемата утка на социализмот и комунизмот? Они наместува некакво идеално општество без идеални луѓе. Како ти ќе бреш идеално општество без идеални луѓе? Како ти ќе бреш совршено општество без совршени луѓе? Е сега, Христос вели, Царството Божјо е совршена состојбена екзистенција. Но во Царството Божјо ќе влезат оние кои ќе поминат низ овие скали. Тоа е критериумиот, тоа е патот. Тоа на крај го покажат, така да. Тоа е тоа, браќи и сестри, ја веќе завршам со ова. Со ова всушност и завршуваме со брзо експресно толкување на беседата на гората, затоа што колку е, затоа што знаете за секој збор овде може да се зборува цело едно предавање. Но суштината е тоа. И длабоко се надевам дека разбравте. Светиот Дух, сега и секој што сите ви го објавите. Отче наш, кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царство Твое, да биде воля Твоја, како на небото, така и на земјата. Хлебот наш насушен дај ни го денес и прости ни долговите наши, како што ние ни прошираме на нашите должници. Не обедуваме во искушение, но и стави на лукави, зашто Твоје царството и силата и славата на Отецот, Синот и Светиот Дух, сега и секогаш во вечни векови. Амин. Отче наш небесен, цар на свет, во името на Твојот единороден Син, Спасител од наш Исус Христос, во Светиот Дух е Твојата Света Црква. Те повикуваме Тебе, Отче наш свет, милостиво погледни на нас и благословиме со Твојот небесен благослов. Даруваме и Господи духовно разбудување на црквата Твоја, на народот Твој во Македонија. Даруваме Господи благослов на овој народ и на сите кои живеат во Македонија. Благословиме Господи за да бидеме на вистина Твој народ и силата на Твојот Свет Дух да прибива во нас. И сите дарови Господи што ќе ни ги даруваш за сето тоа. На Тебе слава да Ти приносиме и за сето тоа, Господи, што Ти ни го даруваш, да им го посведочиме и да им го даруваме на сите оние кои што се гладни и жедни за тоа. Затоа, Господи, за сите Твои задоволни дарови што ни ги даруваш, на Тебе слава, чест и благодарност се внесуваме на Отецот и Синот и Светиот Дух, нашиот Бог, сега и секогаш и во сите векови. Амин. Божјо благослов, неговата милост, помош, заштита и водство да биде со вас, да биде со нашата црква, со нашиот народ, со сите луѓе.
луѓе со добра воља и во оваа наша Македонија, и во овој наш регион, и во целиот Европски свет. Амин.